почитувани претседници во собранието, министри, членови на собранието, владата, припадници на војно-дипломатскиот кор во нашата држава, генерали, почитувани гости, дами и господа. Изминаа 3 години од нашето полноправно членство во НАТО. Значаен историски настан кој ќе остане забележен во меморијата и ќе сведочи за успесите на државата и армијата. Остварување кој не само што го круниса нашиот долгогодишен стремеж, туку е и важен чекор за во зајакнување на мирот и стабилноста во државата и регионот. Остварувањето на оваа стратегиска цел за нас припадниците на армијата беше предизвик со кој се зафативме уште од започнувањето на првиот циклус од подготовките за членство, а особено по доделениот кандидатски статус за членство во НАТО во 1999 година. Задачата на армијата во остварување на оваа цел ја отпочнавме со засилено темпо, преку спроведување на најсеопфатните, најтемелни реформи во областта на одбраната, кои беа проследени со повеќе фази на трансформации. Во нашиот пристап и исполнување на сите задачи во воениот дел, покажавме дека сме сигурен и одговорен партнер, кој стандардите во обуката и интероперабилноста ги оствари многу порано од нашето полноправно членство, а кое го потврдуваме и во изминатите 3 години. Успешното изодување на пристапниот пат е резултат на трудот кој го вложија сите генерации на наши припадници, кои посветено, следејќи ги препораките на Алијансата, ги преминуваа стикнатите искуства и научени лекции од меѓународните операции и воени вежби за достигнување на потребните НАТО стандарди. Со континуирана одлучност, тридеценијска напорна работа и посветеност, успеавме да ја оствариме и најбрзата воена интеграција во НАТО, цел која ја постигнавме за 19 месеци од нашето полноправно членство. Успехот кој армијата го достигна низ целиот свој период се огледа во она кое сега го имаме, а тоа се мобилни, професионални и ефикасни сили, способни да ја заштитат безбедноста на нашата земја и одговорот на сите современи закани и предизвици. Од ова место, сакам да порачам дека, како вооружени сили, заедно со сојузниците и натаму ќе продолжиме со различен вид на воена помош и расположиви средства да даваме поддршка на Украина и украинскиот народ во нивното право на самоодбрана, утврдено во повелбата на Обединетите нации, помагајќи да се стави крај на оваа неиспровоцирана воена агресија. Би сакал да напоменам дека согласно прифатената концепција за одвраќање и одбранбена положба на НАТО, се обврзавме и отпочнавме да учествуваме во борбените сили на источното крило на НАТО, сили во кои веќе го даваме нашиот придонес со наши обучени состави во Романија, Бугарија и Латвија. Почитувани припадници на армијата, бидете горди за достигнувањата. Нашата мисија е јасна и прецизно определена. Имаме долг кон предходниците, но и обврска кон идните генерации, одлучно и посветено да продолжиме да го подобруваме континуирано високиот рейтинг кој го имаме во нашето општество. Изразувам благодарност до сите кои ни ја даваат поддршката и ве уверувам дека ќе продолжиме да ја оправдуваме довербата во потполност, бидејќи сме институција која постои и ќе работи за интересите на својата држава и народ. Почитувани присатни, нека е честит тригодишниот јубилеј од нашето полноправно членство во НАТО. Ви благодарам.